Зоран Заев продолжува да работи во транзициски стил на Бранко Црвенковски. По примерот на фабриката Еленица во Струмица, која фамилијата Заеви ја купи со повеќе од 200 вработени и веднаш половината од вработените ги отпушти, деновиве истата работа се случува и во Велес со фабриката Киро Ќучук, во која семејството Заеви поседува 18%. Зоран Заев во погонот во Чашка ги отпушти сите вработени и истиот го затвори. Овој добро познат транзициски метод на купување и распарчување заради обезвреднување на државни компании, со цел подоцна да се купат со намалена вредност, Заев го применува и во Чашка. Овој метод во времето на транзицијата на Црвенковски создаде огромен број на социјалци, стечајци и доведе до зголемување на социјалниот притисок во земјата. На тој начин, граѓаните стануваат зависни директно од бизнисмени кои се занимаваат со политика. Зоран Заев вака уште еднаш покажува дека нема кредибилитет. Нему единствено му се важни парите.